Штипскиот зоопарк се комплетира. Од денес таму има четири нови жители. Денес успеавме да добиеме две нови животни, односно добивме едно ждребно пони конче и добивме три елени. Значи, со ова го збогативме фондот на животни овде во нашата зооградина, а во скоро време ги очекуваме да дојдат и мајмуните, значи тоа ќе биде више завршен проект на овој дел од зоолошката градина. Ова бројката на животни овде е повеќе од 40. Сепак главна атракција доправа следува и таа може да значи комплетно менување на просторот во Суитлакот. Ако успееме, сега тоа ќе го кажам, да спроведеме еден заеднички проект преку средства на Европската Унија, кој го работиме заедно со општина Ќустендил од Република Бугарија, можеби ќе добиеме и 260.000 евра за да ја прошириме зоолошката градина во делот кој се наоѓа на шумското стопанство и лично мислам дека тогаш можеме да размислуваме и за некои други животни од групата на предатори. Инаку бројот на посетители во зоопаркот веќе ја надмина бројката од 15.000, што само потврдува дека ова е исклучително добар и позитивен проект. Самиот старт, од идејата до реализацијата, бевме помалку и скептици. Дали ќе успееме, дали ќе направиме одличен амбиент, добри услови, живеалишта за животните, како ќе се прилагодат, како нашите сограѓани ќе ја прифатат зоолошката градина. Но факт е дека тоа е најпосетеното место во нашиот град. Всушност, нашата зоолошка градина е место каде се ужива. Сликата ја комплетира и бесплатниот интернет кој посетителите можат да го користат од неодамна, што дава можност да се ужива во природа, а во исто време да се остане поврзан.